Вчера вечер околу 20 часот извршено е разбойништво на улица Благоја Тоцка во Тетово врз 72 годишна тетовка. Две лица и се доближиле и од рацете и го одзеле најлонското ќесе и паричникот, а потоа почнале да бегаат кон улица Љубо Божиновски пиш. Набрзо биле пристигнати и фатени од полициски службеници на СВР Тетово, при што им се одземени женскиот паричник и двата мобилни телефони кои се вратени на собственичката. Двајцата се приведени и се задржани за натамошна постапка. Тешка кражба е извршена во трансформаторската станица на Македонски шуми, лоцирана во кругот на поранешните касарни во Долна Баница. Непознати сторители ги отвориле вратите од станицата и однатре одзеле неколку елементи, а го извадиле и трансформаторот, но не го одзеле. Причината е материјална штета од околу 200.000 денари. Приведени се 4 лица кои се сомничат дека се извршители на оваа кражба. Секторот за внатрешни работи Тетово информира и за кражба на 100 кокошки од штала во Барвеница. Шталата се наоѓала во местноста Бел мост, а кражбата се случила ноќта помеѓу 10 и 11 овој месец од засега непознати сторители. 51-годишна тетовка се здобила со фрактура на десната нога кога била соборена на колово со непознато возило и возач. Тетовката е пренесена во Тетовската клиничка болница каде е задржана за натамошно лекување. Полицијата превзема активности за расветлување на поединостите поврзани со сите случаи.